Во изден кога управата за финансиска полиција поднесе нова представка, овој пат до судскиот совет за да се провери по кои индиции и докази, судија на претходна постапка одобрил обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција да изврши претрез во управата. До обвинителството стигна нова кривична пријава против директорот на управата Арафат Муареми за злоупотреба на службената положба и овластување, како и за делото насилство. Кривичната пријава доаѓа од собственик на автоперална во Дебар, а освен до обвинителството на Вилма Русковска, испратена е до државниот јавен обвинител Љубомир Јовески. Директорот на управата обвинува за исценирани напади кои доаѓаат од еден ист центар и вели дека ќе се воздржи од коментари во интерес на излегување на вистината на виделина. Јас како директор, како и вработените во управата за финансиска полиција, препознаваме и свесни сме дека овие намерно исценирани неосновани напади кон нас доаѓаат од еден ист центар за кој што во управата, но и во други институции веќе активно се водат соодветни постапки во зависност од надлежностите на институцијата. Очекуваме ваквите напади и притисоци да продолжат и во наредните денови, се додека органите на надзор и контрола активно работат на расчистување на неодамнешните случувања со незаконскиот претрес во нашата институција. Намерата на овие напади е повеќе од очигледна. Во меѓувреме обвинителството ги разгледува документите кои ги прибави од претресот во управата за финансиска полиција минатата недела, а за која пониза обвинувања, Муареми поднесе представка до државниот обвинител Јовески. Обвинителството тогаш тврдеше дека поради обемноста на документите претресот траел 2 дена, но од управата посочија дека само првиот ден, на 18 јули, кај нив имало истражители и обвинител, кои меѓу другото ја проверувале архивската книга со фокус на последните 4 години и само по анонимни пријави. Вториот ден претрес немало бидејќи сите документи кои ги побарало обвинителството, ги скенирале вработени во управата. И додека се повеќе се заоструваат односите на линија обвинителство за гонење организиран криминал, управа за финансиска полиција, државниот обвинител веќе ги проверува наводите во представката против обвинителката Вилма Русковска. Дали имало недоследности и самоволие при претресот, а судскиот совет допрва треба да почне проверка. Дали судијата донел правилна одлука кога го потпишал барањето за претрес.